se движиме по течението, односно по низводно, по изворите на реката Вардар. Поточно се наоѓаме на местото Вруток, каде што во последно време се доста се вложи во изградбата и дотерувањето и украсувањето на нашите, на нашиот најголем извор во Република Македонија, кој што тече со околу над 30 купно литри во една секунда. Значи, изградено е, значи, ова вештачко платоа, вештачки каскади, уредено е така да денеска представува едно од поважните туристички места и туристички атракции, во кои што голем дел на млади туристи, па и постари, доаѓаат да се воскитуваат на нашиот најголем извор на течението на реката Вардар. Можам да кажам дека на вистина можеме да се пофалиме со убави извори, уредени, достојни за прикажување пред светот, а и пред нас самите, да си ја збогатиме убавината на нашата земја, која што самата природа ни ја дала. Ништо не може да биде поубаво прикажано, ако го оставиш да биде така, само од себе, туку мораш да вложиш, за да можеш да добиеш назад од нешто. Всушност, еве ги изворите, мора да бидат заштитени. Тоа се национално богатство. Водата е наше најголемо национално богатство. А тоа се доаѓа, значи, водата од планината, од Шар планина. Конкретно од тука, од каде што се составуваат, значи, водопропусливите карпи со непропусливите карпи, и тука се излива и станува површински водотек. Тоа е.